Клиничкиот центар и натаму тоне во ѓубре и покрај најавите и ветувањата дека ќе се најде начин за негово одржување. Мирјана Мирчевска Јовановиќ ја следи темата, ја имаме во живо од клиничкиот центар, мими очигледно надлежните не се снаоѓаат добро во справувањето со проблемот. Тања, оно што е важно да се каже е најверојатно недостатокот на одредена стратегија и политика околу овој голем проблем се уште не е направена. Иако од Министерството за здравство најавија дека проблемот наскоро ќе биде решен и најверојатно овдека ќе одржува комуналната хигиена. Но од друга страна, оно што разговаравме со директорите на болниците кои што ќе треба во иднина да го плаќат и овој трошок е дека тоа за нив е преголем трошок. Тие досега вела дека давале големи пари до службата за заеднички работи овде на клиничкиот центар, но засега не виделе никаква корист од тоа. Оно што денеска го видовме овде во клиничкиот центар со стартот на работната недела, како што гледате и овде позади мене, се навистина преполни канти со ѓубре. И да сакате да фрлите ѓубре, нема каде, па ќе мора да го понесете со себе до наредната попразна канта. Навистина сликата не е пријатна, не само по кантите, туку по тревниците, пред самите болници има големи купишта на ѓубре. Секако овдека најзасегнати се прво вработените од клиниката кои што секој ден поминуваат, а потоа и пациентите, каде што и многу од нив се и деца. Да видиме, Тања, анкетата денеска што ја направивме во кругот на клиничкиот центар. Има болни луѓе, инфекции, бактерии. Не е добро. И ви сте се седнали со киркичката, седите буквално во ѓубре. Да, не е убо. Мора да се преземат мерки. Одма и тоа треба, ама колку што реагират, не знам. Не е убо, вистина не е убо. Не убава за секој еден, идат од секаде луѓе овде, претежно од сите градови. Ама ова што го гледат, вистина не е убава. Треба да се презема мерки нешто. Еве седите тука, сакате? Еве се гледа. Гатви е да седите тука, да се напиете, треба да... Па мораме. Најпрљаво е. Во болните овако да будете, е чудно. А еве треба да излезете малку, да пружете? Па мораме. Не морам би ставно затворен. Колку рековте дена дека сте? 19 дена. Во вие 19 дена, кога било најпрелјаво на клинички? Од кај сум дошли тако. Исти. Нема мене. Само едно се чистили и ви се, како видите. Мими, јасна одговорноста кај институциите, но сепак не треба да бидат амнестирани од овој фрлање на овој смет, ниту граѓаните. Што станува, како да ги култивираме пациентите кои што доаѓаат во клинички? Тања, има многубројни фотографии и снимки како до одредена клупа каде што седеле граѓаните, има канта за ѓубре, но тие сепак решаваат отпато да го остават или на клупата, или под клупата. Навистина, клиничкиот центар да биде треба да биде најчистата слика, и еве еден апел кој што го пренесува надлежните преку канал 5 телевизија, навистина отпатот да се фрла и во кантите. Бидејќи нареден ден може да дојде истиот тој пациент и да седне до ѓубрето кое што го оставил, како што знаеме дека пластиката брзо не завршува и не се нели распаѓа, така треба да знаеме дека треба нели да ја чуваме животната средина, а пред се онаму каде што одиме за подобро здравје. Тоа е овде во клиничкиот центар каде што навистина овие денови сликата овде не е пријатна. Оно што друго ќе кажеме е дека од службата за заеднички служби, директорката Шкодране во телефонски разговор за Канал 5 најави дека утре овдека ќе има повторно голема акција за чистење, но секако тоа не е решение за овој голем проблем и ветува дека и наскоро ќе се најде начин како секој ден клиничкиот центар да се чисти и да остане чист за сите нас.